Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип излезе на прес со обвинение до надлежните дека без разлика дали има или нема избори, за високите функционери на власта има работни места, без разлика на тоа што за обичните граѓани нема дури ниту боци за кислород. Причина за таквото обвинение е вработувањето на претседателката на Советот на општина Штип како раководителка на Централниот регистер. Почитувани сограѓани, болната желба на властодржците за функции, позиции и работни места во јавниот сектор не престанува. Пример за таквото однесување и непотизам во редовите на СДСМ е кај најново избраната претседателка на Советот на општина Штип. Непотизмот во таа фамилија е до тој степен да таа од функција на претседателка во Совет на општина Штип си го вработи сопругот во јавно претпријатие основано токму од таа општина. Но претседателката очигледно не беше задоволна со добиеното, па затоа од неодамна е раководителка во една од најдобро платените институции во државата, Централниот регистер. Значи, во моментот тие зимаат приходи од најмалку три државни места. Ова е само најнов пример за тоа како се однесуваат властите. Очигледно е дека независно дали има или нема избори, за високите функционери на власта има и работни места, но за обичните граѓани не можат да се набават ниту боци со кислород. Се прашуваме што ќе каже нова Државната комисија за спречување на корупција, граѓаните кои останаа без работни места и компаниите кои ставаат клуч поради пандемијата. Останува неизвесен одговорот на Државната комисија за спречување на корупција во време кога граѓаните остануваат без работа, а компаниите ставаат клуч на врата заради пандемијата, соопштија од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип.